Ајде да зборуваме за штетните наративи. Погрешните информации или така наречени мисинформации представуваат неточни информации споделени без намера за нанесување штета или манипулација. Овие информации се лажни, но оној што ги споделува и ги шири мисли дека се вистинити и кога ги споделува тоа не го прави намерно со цел наведување, збунување или манипулирање. Токму затоа тие се и толку многу чести. Напредокот на технологијата помогна да се расшири и ја направи информацијата многу подостапна. Но брзината со која стигнува може да биде и опасна, особено ако е само делумно вистинита. Доколку добие доволно голем замав, погрешните информации може да го сменат текот на одредени обштествено-политички процеси. Во таа смисла, тие имаат мог да менуваат одредени политички одлуки, да влијат врз одредени процеси, избори и врз креирањето политики. Јавноста која е погрешно информирана може да влие врз овие процеси, а токму тоа може да се искористи од страна на одредени политички актери кои се обидуваат да го обликуваат јавното мислење во своја полза, најчесто на штета на нивните политички противници. Но постојат и кујни кои шират вистините информации со зла намера. Тоа се злонамерни информации, односно мали информации, за кои однапред се знае дека ќе нанесат штета. Се смета дека е подобро да се биде неинформиран граѓанин отколку граѓанин кој е погрешно информиран. Погрешните информации ја намалуваат довербата во легитимни и релевантни извори на информации, а тоа придонесува за олеснување на преземањето, односно усвојувањето на одредени штетни политички наративи од страна на јавноста. Развојот на технологијата, како и подемот на социјалните медиуми и разните социјални платформи, има големо влијание врз начинот на кој што се шират погрешните информации. Оттаму улогата на медиумите и на новинарите е да бидат коректив за спречување на ширењето на погрешни информации. До следното издание, погледнете го истражувањето «Штетна».